колку и да се обидува некој да бара во институциите некаква грешка заради брзо или бавно издавање на лиценци, тоа не може да го најде, бидејќи не е единствен случај. Документите за надзорот над Бехтел и ЕНК го демантираат министерот. Вака изгледаше во мај 2021 година. Вака во јули 2021 година. А вака изгледа денеска објектот зад поликлиниката Ченто, подигнат без одобрение за градба и тоа на државно земјиште. Го бараме градоначалникот подолго време, не знам дали свесно, дали несвесно не избегнува. Ајде ја да направам нешто без дозвола. Одма ќе ми дојдат, ќе ми рушат. Кој гради на диво и им го нарушува мирот на станарите на пензионерскиот дом во Чаир? Ние, као општина, немаме ингеренции да идеме да ги бараме луѓе во дома, бидејќи не сме Министерство од внатрешни работи. Дискриминација врз основа на родов идентитет постои, но ретко се пријавува. Работодавачот го терал трансродовиот маж да носи униформа која што е наменета за жени. Светска банка пресметала дека исклучувањето на ЛГБТИ лицата од пазарот на трудот државата ја чини 80 милиони долари годишно.